Штипскиот бањски центар Кежовица прочуен многу далеку по својата моќ и лековитост. Природни богатства вредни многу за здравјето на човекот, а многу често посетувани од граѓани од нашата држава, но и многу пошироко. Денешниот ден во Бања Кежовица беше посетен од многу луѓе, особено пензионери, бидејќи секој вторник во неделата за нив е бесплатен. Имавме прилика да слушнеме и пофални зборови од страна на посетителка од Србија, која посочи дека водата во Бања Кежовица е најдобрата вода во Европа, а таа ја посетува бањата веќе втор пат и престојува најмалку по 15 дена по препорака на доктор. Супер, мислим, адекватна временском периоду. Соодветна е водата за овој период, не е спарно, ниту пак е топло. Многу се љубезни и адаптира температурата. Секоја чест, водата е многу добра и хигиената. Јас прв пат дојдов во февруари и сега докторот ми препорача повторно да дојдам најмалку 15 дена. Има многу корист. Водата во Бања Кежовица, поради некои минерали кои ги содржи, е најдобрата вода на прво место во Европа. Primarius je oduševljen. On je očekivao posle 8 godina da budem na Tronožac, a posle 9 godina u kolica, a 15 godina, evo me. Во неделата барем еднаш ја посетуваме бањата, но има и периоди кога доаѓаме по два пати. Се осеќаме многу добро и затоа често доаѓаме, велат штипјани. Додаваа дека посетата на бањата е многу голема во зимскиот период, за разлика од топлите денови кои знаат да бидат неподносливи за граѓаните. У неделата, значи, обавезно некој пат и два пати. Неке на веш и сепа. Ако не, она и готови сме. Ова е бања, што да ти кажам, супер, многу убаво. И водата е квалитетна, сѐ е убаво. Па за пензионери, у вторник без пари. Иначе, онака, за пензионери 50 динара. Па овие последните години редовно одиме. Па ја више 15 години сум секоја година тука. Па секој вторник ни е бесплатно преку пензионерите и затоа посетуваме. А водата за мерак, оваа вода без цене тоа е. Многу добра водата. И за здравје, и за сѐ. Многу болести лечи. Затоа и доаѓаме, оти се осеќаме подобро. Па добро, летно време не, али зимото е многу повеќе. А сега жешко е, не може да трпат луѓето. Па јас сум пензионер, веќе почнувам да ја користам таа услуга. Само летото не одам многу. Во комплексот Кежовица во Штип постои зграда за физикална терапија која располага и со базен со термална вода, која се користи за вежбање и лекување на пациентите, главно со фрактури. Штипската бања е позната уште од времето на турското владеење во Македонија, која исто како и денес се користела како лековита термална бања.